Shet dëshirë te kryeministri Hristijan Mickoski për ta ndihmuar që shteti të përparojë, por se ka dyshyme për ekipin e tij. Këtë pikpyetje ka biznesmeni Goran Rafailovski, I cili pas disa vitesh mungesë u shfaq sërish në intervistë televizive në emisionin Biznes 21 në televizionin 21. Промената е желбата, ама реализацијата е на завидно лошо ниво. А желбата е промената, значи согласно разговорите што сум ги имал со премиерот и така натаму и сите работи, желбата му е извонредна. Мислам, човекот стварно сака да помогне во Македонија. Од друга страна пак тимот што го има избрано не му ја врши работата или пак не знае да ја врши работата. Знаете, кога ќе дојдете на одредено место, не е важно да бидете вие министер или да ви имате некоја функција. Треба да имате план. Исто така по мене треба да се заборават тие огромни програми што ги прават партиите пред изборите и така натаму. Треба да имате генерална идеја. Например, Македонија е мала земја, нас ни требаат сериозни пријатели насекаде во светот, а поготово ни требаат инвеститори кои би вложиле во нас. Rafailovski është kundër masës së qeverisë për karburantet, përkatësisht kundër uljes së TVSH-s dhe akcizës për karburantet. Tha se është kundër atyre masave, por se shteti duhet të furnizojë naftë, madje edhe tani kur është më shtrenjtë se më parë. Не ми се допаѓа таа мерка. Не ми таа е реактивна мерка, значи од кога нешто настанало, отпосле. А што според вас треба да се направи? Требаше да се набави нафта. И можеби и сега. Ако гледаме дека оди према војна, треба да се набави. Па и да ризикуваме, че изгубиме $20 по барел на одредена количина, ама да се обезбедиме. Ме разбирате, не ми се допаѓа мерката на намалување на даноци. Вие сами себе си ги намалувате приходите во државата. Pronari I kompanisë Rafailovski Consulting në Biznes 21 foli edhe për politikat ekonomike dhe gjendjen e ekonomisë. Ai vlerësoi se vendimi I qeverisë për të ndarë 250 milion euro për ekonominë dhe 250 milion euro shtesë për komunat është një hap pozitiv dhe I rëndësishëm, por theksoi se sektori I biznesit është bërë tepër I varur nga shteti dhe tenderët, gjë që sipas tij ka bërë që shumë kompani ta humbin iniciativën sipërmarrëse dhe qasjen e mirëfillt të biznesit.